Тетовските гимназијалци и учениците од основните училишта Гоце Делчев и Андреа Савески Ќикиш се едни од првонаградените на меѓународниот натпревар по математика Кенгур. Овој натпревар е во организација на Сојузот на математичари на Република Македонија. Последно што може да се издвои е меѓународниот натпревар Кенгур, кој што се реализира по предметот математика, и тоа е натпревар кој што се реализира во многу светски држави. Од прво оделение па се до четврта година се истакнува успехот на тетовските ученици, и тоа во основното образование и во средното образование. Може да се каже дека учениците од гимназијата Кирил Печиновиќ во прва, втора година се најдобри во Република Македонија по освоените поени и по освоените први, втори и трети места. Додека пак од основните училишта се истакнуваат основното училиште Гоце Делчев, Кикиш, Кирил и Методи и училиште во Наим Раши, кои што постигнале врвни резултати и се најдобри во Република Македонија. Учениците кои освоиле први, втори и трети места имаат право на стипендија, информираат од секторот за јавни дејности. Поттикот кој што е за натпреварување на учениците е тоа што со освоените први, втори и трети места во натпревари кои што се организираат од лиценцирани здруженија, кои што се лиценцирани за водење и реализирање на натпревари во републичко ниво, добиваат право за добивање на стипендија, која што се дава од страна на Министерството за образование и наука, и тоа е за средношколци и за учениците кои што се од основното образование. Исто така имаат предности при уписи во средните училишта, основните се и матурантите, значи добиваат екстра поени при упис во средното образование, додека пак учениците кои што завршуваат средно образование со овие дипломи имаат предност при упис во универзитетите кои што се во Република Македонија, а се добро рангирани и при упис во универзитетите надвор од Република Македонија. Оваа година тетовските ученици освоиле над 150 први, втори и трети места на локални, државни и меѓународни натпревари.